Опасни одрони повторно го отежнаа сообраќајот на патот Кочани-Делчево. Неколку огромни карпи синоќа се одронија во близина на селото Калиманци, поради што движењето на овој патен правец се одвива отежнато. Куќите на Македонија пат излезеа синоќа на интернет. Исти се одронот, на дел од коловозот имаше ноќеска, али не веќе, сообраќајот не веќе во прекин, се овозможи проток на сообраќајот. Поради опасноста од нови одрони од Македонија пат апелираат на зголемена внимателност на возачите кои ќе патуваат до Делчево или соседна Бугарија. Апелирам чисто до учесниците во сообраќајот да ја почитуваат поставената патна сигнализација и да ја прилагодуваат брзината према условите на пат. Пред само неколку недели, карпа тешка 20 тони го блокираше патот Кочани-Делчево, кај местото викано Драката, поради што овој правец беше забранет за сообраќај повеќе од 72 часа.